По еднонеделна пауза, денеска во регионалниот вакцинален пункт Јордан Мијалков во Штип продолжи имунизацијата со вакцината Фајзер на над 300 граѓани кои се закажани преку Мој термин. До сега над 16.000 граѓани ја примија кинеската вакцина Синофарм. Да, денес овде во салата Јордан Мијалков се спроведува ревакцина со Синофарм на околу 1100 наши граѓани и дополнително закажани 300 преку Мој термин со вакцината Фајзер. Тие се за прва доза. Исклучиво закажани преку Мој термин и возрасната граница, гледам, претежно е околу 59 години се лицата кои се закажани. Вакцинацијата е неопходна, едногласни се оние кои денеска за прв пат се вакцинираа. Прв пат ли се вакцинирате? Да, прв пат, да. Така, со вакцината Фајзер? Да, да, Фајзер и добро, сѐ у ред, мислам. Да, да. Што препорачувате на останатите граѓани? Е, па, да се вакцинираат, да излеземе од оваа ситуација, јас ќе викам парадоксална веќе стана. Вакцинирав се прв пат. Прв пат? Да. Со вакцината Фајзер? Фајзер, да. Како се чувствувате? Па добро се чувствувам. Кажаа ми да почекам 15 минути, да си одам после. Хронично болните, пациентите на дијализа или оние кои чекаат трансплантација, ќе можат без термин да се јават на пунктот и да се вакцинираат.